Кој да е, според истрагата за добивање на инвалидска пензија, посредниците земале од 3 до 4000 евра. Сепак Ракочевиќ тврди дека истрагата не покажала доволно силни докази дека обвинетите ги земале парите. Сите овие кои што се сослушани, тие лица за кои што се работи дека се здобиле со инвалидска пензија, нема ниеден исказ на терет на обвинети. Нити се познават. Без разлика од епилогот од судењето на обвинетите за Метастаза, останува дилемата дали во Македонија сѐ уште ќе може за пари да се дојде до инвалидска пензија, ако се знае дека пипците на пензиската мафија се протегале од болничари, посредници до лекари и професори на високи функции. Сега и понатаму ќе остане прашањето дали вистински болните луѓе со тешки инвалидитети ќе може да го остварат своето законско право на пензија. Дали со оваа акција институциите на вистина застанаа на патот на коруптивниот канцер кој со децении го разјадува државното ткиво. Ќе се стави ли крај на повеќедецениската голгота на болните кои не можат да дојдат до своето парче леб, или сѐ ќе заврши во рамките на бомбастично изведената акција? Останете во добро здравје. Се гледаме следната сабота.